Минатата година, од периодот мај-јуни до сега во ноември, се пријавени првите случаи на заболени од варичела во Виница. Првите десетина пациенти се од генерацијата 2008 па нагоре, деца од школска и предшколска возраст. Во градинката веќе е забележано минимално отсуство на деца, а во Центарот за јавно здравје во Виница пријави има за 15-тина деца. Опасност од ширење на заразната болест постои, превентивата е неопходна, алармираат упатените, имајќи ја во предвид ланската состојба кога во јуни беше прогласена епидемија на варичела со 500 заболени во овој регион, меѓу кои имаше и возрасни од 30 до 40 години. Варичелата е заразна болест која е предизвикана од вирусот варичела зостер, вирус кој спаѓа во групата на херпес вирусите. Се карактеризира со осип на кожата, општа слабост, губење на апетитот, повраќање и умор. Според епидемиолозите, вирусот на варичела се пренесува преку воздухот, со кашлање, кивање, дури и со зборување, и детето кое го вдишало ќе се разболи, така да единствената превентива да се спречи ширењето е изолација на болниот во домашни услови со квалитетна хигиена. Варичелата остава траен имунитет, а дете заболено смее да се вакцинира по 40 дена од прележувањето на болеста.